Vuković, Evego Elmas, Kiu Patilju udari, 1 sprema 1. 1 sprema 1, Elif Elmas, 43. minuta. Една подолга акција на домашниот тим топката. Одлично се вртеше тука околу казениот простор. Префрлена топка до Елмаз. Судијата велат дека немаше тука офсайд и младиот репрезентативец го постигнува шестиот погодок оваа сезона во дресот на работнички во 27-миот натпревар. Подсетувам, ова е 28-то праволигашко коло. Не одигра само една средба Елмаз. Evo ga njegovijot pogodok.